Па добро, ова е прва утакмица во Лигата на Европа после подолг период. Минатиот непол месец беше доста турбулентен период за нашата екипа, нели, поради карантинот во кој што се најдовме поради позитивни случаи и без соодветен тренажен процес влеговме во жежок распоред со утакмици, ете, тоа евидентно беше дека се одрази на нашата игра во минатите две утакмици. Утре имаме уште една утакмица од домашното првенство, кое што се надевам ќе биде како увертира разигрување, да ги реализираме нашите тактички замисли, кои што се за утакмицата во вторник против Иверс, исклучително квалитетна екипа, ги анализиравме утакмиците нивни против Феникс Тулуз, исто така и против Чековски Медведи, исклучително квалитетна екипа со брза транзиција, се разликува од останатите екипи во нашата група. Знаеме кои им се предности и знаеме каде можеме да парираме, во кои елементи, и се надевам дека ние ќе можеме добро да испарираме во вторник и зашто да не изненадиме.